Поголема примена на алтернативните казни да се изрекуваат општо корисни казни на место казна затвор, со цел да се намали преполнувањето на затворскиот систем во државата. Денеска во Штип се одржа настан на кој присуствуваа експерти од Хрватска, како и судии од Скопскиот кривичен суд, за да се споделат искуства од праксата за изрекување на општо корисни казни или алтернативни казни со заштитен надзор. Поголемата примена на алтернативните казни значи дека во казнениот систем, односно во државата, ќе има простор повеќе да се изрекуваат општо корисна работа и другите алтернативни казни кои се офатени во закон за пробација, со тоа што би се довело до едно трајно намалување, трајно решение за непреполнување на затворскиот систем, кој што во моментот е преполнет. Алтернативните мерки се даваат за полесни кривични дела, ама Штипска апелација е со нула вакви мерки, вели Билјана Коцевска. Целта на казнувањето може да се постигне и со изрекување алтернативни мерки и тенденција е ваквите мерки да се користат почесто. Но тоа значи дека треба да се врши надзор, за да се види ефективноста од ваквите мерки. Покрај условната осуда се изрекува и заштитен надзор од случај до случај. Дали некој што нема работа па да најде работа или пак доколку е некој зависник, треба да биде упатен на лекување, доколку е насилник, во тој случај се праќа во прв семеен центар и така натаму. Така да тоа се критериумите врз основа на кои ги определуваме овие мерки, односно обврски за заштитен надзор. И сметам дека со поголемата примена на условната осуда со заштитен надзор, со давањето на поголеми условни отпусти, во тој случај ќе ја смениме и сликата за правосудството, односно општиот впечаток кај граѓаните дека условно осудените лица останале неказнети. Причината за таквото, за таквиот впечаток може би и оправдан од причина што ние во Законот за кривична постапка немаме одредба за отповикување на условната осуда во случај кога е таа само како таква изречена. Праксата покажува дека ефектот од изречени условни санкции со заштитен надзор е голем, ама потребно е вакви санкции да се изречуваат од сите судови, а не само од кривичниот суд, посочува Коцевска.